Одбраната нема до овој момент добиено никакво решение за одредување мерка притвор на обвинетиот Сеат Кочан во тој предмет. Така да не можам ништо да ви кажам додека се дознаваме само од медиуми. Како медиумите пред обвинетиот, пред одбраната добиле информации или решение дека некој е ставен во притвор, навистина не ми е јасно. Дури и на веб страната на Основниот суд се обидувавме да најдеме такво нешто, нема. Тоа треба медиумите да објаснат како наместо на обвинетиот, на медиумите им се дава информација дека некој е притворен. Портпаролите на судот го потврдија тоа. Одбраната. Дали се крие одлуката дека е одреден притвор? Можам само да претпоставувам, но дека е крајно невообичаено на обвинетиот и на одбраната да не се даде решение, а да се даде на медиумите информација, но не од судот, бидејќи судот дава информации на веб страната, званични за тоа што се случува. Кој ја дал информацијата, можеби вие можете да ми помогнете да ми објасните, но на одбраната и на обвинетиот мора најнапред да им се достави. Додека не се достави решение на обвинет, на одбрана, Сеат Кочан е слободен граѓанин на оваа држава и може да си ги обавува сите свои активности. Благодарам. Вчера беше последен рок за одлука по таа жалба. Сега не може. Роковите не се однесуваат на обвинет, на одбрана, се однесуваат на суд, на шпекулации, рок за одлука по жалба, не да некој одреди притвор. Значи, по жалба можеше, како што законски требеше, според длабоко уверување на одбраната, да опстане првостепеното решение. Можеби опстанало, јас не сум го видел решението. Вие тврдите дека е одреден притвор, не јас, нити пак судот во званична форма на одбраната.